Со возила стари 30-тина години функционира противпожарната единица од Охрид. Вкупно се 7 на број, од кои 6 се уште од времето на Југославија, а најстарото од 1980 година. Командирот Борко Јанкуловски вели сите возила се технички исправни, но е доста тешко да се работи со стара опрема. Располагаме со 7 возила, просечна старост од 30 години. Тие моментално се технички исправни, значи ги одржаваме. И во иднина се надеваме дека ќе добиваме и понови возила. Да, доволна бројка е таа на возила или? Па доволна бројка е, само треба да се нови, да се обнови бројот. Им недостигаат и пожарникари. 38 мина вработени се доволна бројка за да се покрие Охрид, но бидејќи ја покриваат и општина Деврца, се соочуваат со дефицит од околу 10 пожарникари. Бројката е мала, бидејќи покриваме територијата на општина Деврца. 38 пожарникари е доволна бројка само за општина Охрид, меѓутоа поради тоа што ја покриваме и Деврца, недостигаат 8-9 пожарникари. Има дефицит, значи? Дефицит, да. Да. Често апелираме значи, да се работуваат млади пожарникари, здрави, психофизички. Ево сега гледаме дека има некои законски измени во Законот за пожарникарство. Предлог на Територијалната противпожарна единица Охрид е баш да се стави старосна рамка на примање. Тоа да биде првиот филтер, се со цел млад пожарникар, млади деца, за 2-3 години веќе ќе станат искусни пожарникари. Ентузијасти пожарникари работат на неколку проекти со цел набавка на нови возила, барем како донации. Инаку периодов 90% од нивната работа е посветена на гаснење пожари предизвикани од неисчистени оџаци. Апелираат до граѓаните навреме да ги чистат оџаците.